Последниот настан од програмата на Велешко културно лето 2020 се одржа вчера вечер на отворената сцена на амфитеатарот во Младинскиот парк во Велес. Љубителите на класичната музика и на убавиот звук на виолината уживаа во камерниот концерт на виолинистката виртуозот Пламенка Трајковска, насловен Ladies and Gentlemen. Покрај Пламенка Трајковска на концертот во гудачкиот квинтет настапија и Наташа Диденко, Сандра Крстевска, Магдалена Поповска и Љубица Бошковска. Како гости на концертот пред велешани настапија и трио Џентлмен во состав на Дејан Стоев тенор, Кристијан Антовски баритон и Јане Дунимагловски тенор. Публиката беше воодушевена од целиот концерт и со чести и долги аплаузи ги награди создавачите на вчерашната атмосфера. Сите содржани од програмата на Велешко културно лето 2020 година се одржуваат според точно утврдени мерки и протоколи кои што се во согласност со правилникот на Министерството за здравство.